Заев контра Заев. Премиерот денеска рече дека Вилма Русковска за шеф на новото обвинителство не била негов избор, што е целосно различно од она што го кажа кога го промовираше новиот предлог закон за јавното обвинителство. Тогаш децидно рече дека таа ќе го води. Новото јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и висока корупција ќе биде водено од обвинителката Вилма Русковска, која има мандат и која во моментот го води Основното јавно обвинителство за гонење организиран криминал и корупција, а сите обвинители кои работат во специјалното јавно обвинителство ќе продолжат да работат во новото јавно обвинителство. Денеска изгледа се предомислил. Русковска не била негов избор. Јас не ја предложив Вилма Русковска за шеф. Знаете како е, не ми се допаѓаше и мене Вилма Русковска во едно време, пред 5, 7, 9 години. Кој ме прашува мене? За оваа работа или опозицијата или било кој? Обвинителите ги бира Совет на обвинители, нека се конкурира таму сите. Секој обвинител, внатре во секој обвинителство е самостоен во истрагата, субординацијата и координацијата постои по устав и тој се консултира со своите шефови. Ставовите се јасни и на експертската јавност, која смета дека премиер не смее да решава за обвинител, а и на опозицијата, за која Русковска е новата Катица Јанева. Она што сепак останува како клучна дилема е фактот што новиот закон за обвинителство Заев го извади на маса во среда аферата Рекет, односно само неколку дена откако таа пукна. До овој момент, Русковска не открива во која насока се движи истрагата и каде е Јанева во целиот случај. Нејзиниот втор телефон беше пронајден дури вчера кај девојката на нејзиниот син и моментално се вештачи. Заев денеска си го повтори личниот впечаток дека му е логично оти Катица Јанева била злоупотребена во ситуацијата. Речиси истата фраза во своја одбрана ја кажа вчера специјалната обвинителка.